Поздрав почитувани гледачи на телевизија 3. Емитуваме вести. Во првиот блог од овие вести ќе проследите информации од нашава земја. Премиерот Ковачевски од Брисел, Украина ја има нашата поддршка. Министерот Спасовски изјави дека тероризам и сајберкриминалот постојат, но не се опасност за нас. Да ги проследиме информациите. Премиерот на Република Северна Македонија Димитар Ковачевски пред почетокот на вонредниот НАТО самит на шефови на држави и влади во Брисел изјави дека сите сојузници на НАТО се обединети и ќе ја понудиме нашата поддршка за народот на Украина. Северна Македонија, како земја членка на НАТО, веќе ја усогласи својата надворешна политика со Европската Унија и го надасовме сите одлуки усогласени со земјите членки на НАТО и Европската Унија со цел да го одвратиме она што Путинова Русија го прави во Украина. Во насока да им помогнеме на украинците, донесовме и одлуки за прифаќање на бегалците, изјави Ковачевски. Тој додаде дека Северна Македонија е подготвена да ги прими сите бегалци кои што ќе дојдат во Северна Македонија. На дневен ред на шефовите на држави и влади во НАТО разговараа за зајакнувањето на источниот дел на алијансата. Како што најави генералниот секретар Јенс Столтенберг вчера, се очекува денеска да се донесе одлука за испраќање дополнителни борбени трупи во 4 источноевропски земји. Од буџетот на Министерството за внатрешни работи реновиран е објектот на познатата 6-та управа, која се грижи за безбедноста на државните функционери и лица од важност, вели за утрински брифинг Оливер Спасовски, министер за внатрешни работи во владата на Република Северна Македонија. Во рамки на Министерството трошоците се трудиме да ги сведеме на минимум, но она што мора да се направи, се прави, како што се реконструкција на 72 полициски објекти кои сега се енергетски ефикасни. Возниот парк на Министерството за внатрешни работи не е во добра кондиција. Имавме план за набавка на возила за оперативно работење, но владата донесе рестриктивни мерки, па за почнување на процедура за набавка на вакви возила ќе мора прво да се дискутира на седница на влада. Производителите на возила имаат потешкоти во ова време на криза, па прашање е дали ќе успееме да дојдеме до нормална цена, вели Спасовски. Евроамбасадорот Дејвид Гир ја реафирмираше позицијата на Европската Унија дека посакува што е можно поскоро отворање на преговорите за членство на Северна Македонија и Албанија во Европската Унија. Јасно е дека ние сакаме да видиме отворање на пристапните преговори со Северна Македонија и Албанија, што е можно поскоро. Ние ги поздравуваме напорите за Скопје и Софија за решавањето на билатералните прашања за тоа да се случи набрзо и ние ги охрабруваме да продолжат со овие напори. Се надеваме дека тоа ќе се случи што поскоро или за време на француското председателство, изјави вчера евроамбасадорот Дејвид Гир по обраќање на конференцијата ЕУ за обштините, запрашан за коментар за откажаната посета на шефицата на бугарската дипломатија Теодора Генчовска на Скопје, која беше најавена за денеска и утре, а во контекст на процесот на проширување и безбедносната конотација што ја добива со кризата во Украина. Согласно најновите податоци на Државниот завод за статистика во јануари 2022 година, исплатената нето плата по вработен изнесува 29.980 денари. Во споредба со просечната нето плата за месец јануари 2021 година, зголемувањето е за 1.708 денари, или за 6%. Податоците на Државниот завод за статистика го потврдуваат трендот на раст на платите, кој е резултат на економските мерки и политики што ги спроведуваат во владата за раст на просечната и на минималната плата. Земјотрес со интензитет од 3 степени според Европската макросеизмичка скала утринава беше почувствуван од населението во Битола, Ресен и околината. Како што информира сизмолошката обсерваторија, земјотресот кој потекнува од битолското епицентрално подрачје е регистрирано во 6 часот и 15 минути на 106 километри јужно од Скопје со рихтерова локална магнитуда ML 2,8 и интензитет од 3 степени според Европската макросеизмичка скала. Информативната емисија ја продолжуваме со информации од нашиот регион. Дирекцијата за заштита и спасување достави опрема против пожари во центар Жупа. Болницата во Дебар оддаде признание на дебарската диаспора. Утре Дебар, Жупа и река 6 часа без електрична енергија. Да ги проследиме информациите.
Представници на дирекцијата за заштита и спасување престојува во општина Центар Жупа, каде што подарија опрема против пожари за оваа рурална општина. Опремата беше врачена на владиниот повереник Аријан Ибраим од страна на раководителот на дирекцијата за заштита и спасување Димче Митевски. Додека на примопредавањето присуствуваше и заменик директор на дирекцијата Зулфикер Зенулах. Станува збор за логистичка поддршка за да општината може да функционира во одредени моменти за време на пожар, беше нагласено на средбата. Повереникот на владата во општината Аријан Ибраим истакна дека опремата е добре дојдена и од големо значење за општина Центар Жупа. Согласно процената на загрозеност на општината Центар Жупа, градоначалникот на општината поднесе барање на дирекцијата за заштита и спасување за донирање на противпожарна опрема. Согласно нашите можности, излегопме во пресрети на општината Центар Жупа, доделивме опремата која гледате пред нас и истата се надеваме дека општината ја искористи на најдобар можен начин. Пред се за обука на доброволното противпожарно друштво кое ќе биде формирано во општината Центар Жупа. Противпожарната помош содржи 10 метли кои се користат за гасење на шумски пожари. Исто така со овие противпожарни црева и со пумпите кои се донирани, кои гледате одека пумпите. Успешно може да се вади вода од бунари, каде би се поднеле цистерните кои на терен би можеле да служат за гасење на пожар. Исто така на партњачите, тоа се на партњачи од 25 литра вода, кои служат за гасење на шумски пожари. Односно, сета оваа донација е пред се за гасење на шумски пожари. Агрегатот за струја е за поддршка на тимовите, за нешто време да може да се осветлува или да се приклучат некои други уреди на струја. Противпожарните апарати можете да ги ставите во општината, односно во доброволното противпожарно друштво кое планирате да го формирате. Тука гледаме уште кревети, што се тоа? Да, тоа се полски кревети и тоа се многу модерни, нови полски кревети, бреќи за спиење, така да доколку тимот ваш мора преку ној да остане во шумата, да преноќи, да одмори, да може благовремено да одмори во некои подобри услови. Моторната пила служи за правење на пресеци како би се можело да се сопре пожар на одредена линија. Ја користам привиката во име на општината и во моје лично име како градоначалник на општината да им се заблагодарам пред се на заменик директорот, на Димче и на сите кои учесува во ова голема акција, да речеме, и во ова голем настан за нашата општина. Овие се првите чекори во оформувањето на нашето идно друштво кое се надеваме дека во кратко време ќе биде формирано од нашата општина и ќе продолжиме за доброто на нашите граѓани и на нашата општина да работиме и понатаму. Вчера во општата болница во Дебар, директорот Баки Алили му даде благодарница на представникот на Сдруженијето на дебарските иселеници во Соединетите Американски држави Дибра Бекин Пачуку. По повод бројните донации што дебарчаните од Америка ги дадоа и ги даваат за здравствената институција Обшта болница во Дебар. Директорот Алили изјави дека многу е задоволен од силната финансиска поддршка што диаспората ја даде и најавува дека ќе ја продолжи да ја дава за дебарската болница. Опремата што беше донирана од страна на иселениците е од големо значење за болницата, рече Алили. Тој додаде дека беа инвестирани над 53.000 долари, а уште 13.000 долари се останати за набавка на друга опрема. Представникот на Сдруженијето Дибра од Нью Йорк, Бекин Пачуку, истакна дека дебарчани донирале и ќе продолжат да донираат за дебарската болница. Проектот на Сдруженијето Дибра поддршка во време на пандемија беше поддржан од сите дебарчани кои живеат во Америка. Набавиме опрема, а исто така ќе продолжиме да донираме за нова опрема, рече Пачуку. За видот на опремата говореше представникот на Сдруженијето кој реализира активности во Дебар, Максуд Карлуку. И тој истакна дека како активист на Сдруженијето на иселениците е во тек со сите активности и донации. Беше донирана опрема за повеќе одделенија. Опрема беше донирана и за одделението за гинекологија. Благодарност до Сдруженијето на дебарчани од Америка што придонесува за оваа вагинална сонда. Една од посовремени технологии за вагинална диагностика со понов ехо апарат. Многу корисна во ургентни диагностики и превенција на ендометријален карцином.
делегација на Здруженијето Дибра ги посети сите одделенија во Обштата болница во Дебар. Интензитетот на вирусот COVID-19 се намалува, но сепак и во општините Дебар и Центар Жупа, речиси секојдневно има нови позитивни на COVID-19. Здравствените институции информираат дека вчера се регистрирани два нови случаи позитивни на коронавирус, додека едно лице е оздравено. Моментално активни се 8 случаи во двете општини, додека од почетокот на пандемијата до денес регистрирани се 1664 позитивни на COVID-19. Во Дневниот центар за лица со посебни потреби во Организација на Црвениот крст од Дебар, вчера се одржа предавање во рамките на проектот «Продобрување на социализацијата на децата и младите со различни можности». Предавач беше доктор Беким Имери, а предавањето се одржа по повод Светскиот ден на лицата со Даунов синдром. Секретарот на Црвениот крст Исни Телкју изјави дека овој проект што го реализира Црвениот крст е поддржан од страна на Комерцијална банка. Инаку предавањето го следеа децата и младите од Дневниот центар како и нивните родители. Предавачот доктор Беким Имери меѓу другото потенцираше дека необходно е подобрување на социализацијата на децата и младите со посебни потреби. Во Центарот за култура во Дебар наредните денови ќе има неколку културни активности. Директорот на оваа културна институција, Зинче Мимидиновски, информираше дека утре на 25 март во 15 часот самостојна изложба ќе има Валентина Илиеска. Изложбата ќе биде отворена до 31 март. Станува збор за проект поддржан од Министерството за култура. Исто така, во тек е регистрирање на членови на секцијата за фолклор и инструменти при Центарот за култура. Со оваа активност, Центарот за култура фактички реализира функционирање на фолклорната секција при институцијата. Апликацијата на членовите започнува од денес. Утре, петок, 25 март, од 9 до 14 часот, подрачијата на Обштините Дебар и Центар Жупа, како и регионот на Долна река во Обштина Маврово и Ростуше, нема да имаат електрична енергија. Според надлежната институција со седиште во Струга, прекинот на испораката на електрична енергија утре од 9 до 14 часот е поради одредени зафати во хидроцентралата Шпилје кај Дебар. Почитувани гледачи, ја проследивте информативната емисија на Телевизија 3. Ви благодариме на вашето внимание. Пријатно!